Добар ден! И аз съм Фросина Георгиевска, наставничка по природни науки в основното училище Круме Кипровски от Скопје. Добре дойдовте в Е-училница. Денешната наставна единица е истражување на сенки, која е дел от темата Брой 4 сенки. Овој час ќе се подсетиме на тоа како патува светлината, ќе научиме што се сенки и како се создават и кои материјали и какви сенки прават. Најпрво да се подсетиме на тоа како патува светлината, која го учевме во тема број 2, како ги гледаме нештата околу нас. За таа цел ќе направиме следната вежба. Ќе земеме три картончиња, кои ги означиме со А, Б и С. На средината им правиме дупчиња, ги редиме и пред картончето ставаме извртна светлина, која може да биде свеќа, лампа, сијалица и така натаму. Кога ќе погледнеме из картончето С, ќе видиме извртна светлина и сноп светлина ќе дојде до нашите очи. Доколку поместиме едно од картончињата, например картончето Б, и повторно погледнеме низ картончето С, ќе приметиме дека сега не може да ги видиме изворот на светлината и снопот на светлината не може да дојде до нашите очи. Од тука можеме да заклучиме дека светлината патува праволинијски и не може да го заобиколи предметот. Ако насочиме светлина кон некој предмет кој е непрозирен, ќе видиме дека зад предметот се формира сенка и тоа во спротивен правец од изворот на светлината. Тука светлината била блокирана од предметот и на тој начин се создала сенка. Значи може да резимираме дека сенка е темна површина која се создава така што светлината од некој светлосен извор е блокиран од страна на некој непрозирен предмет. Да видиме што ќе се случи ако имаме повеќе извори на светлина и тие извори на светлина се со различна јачина. Доколку имаме три извори на светлина, ќе имаме и три сенки. Изворот на светлина кој е најак ќе даде најтемна сенка, а изворот кој е најслаб ќе даде најбледа сенка. Ако изворите на светлина ги ставиме на различна далеченост од предметот, ќе дојде до промена на големината на сенката и на нејзината боја. Па така, изворот на светлина кој што е најдалеку од предметот ќе даде најдолга и најбледа сенка, а изворот на светлина кој е најблиску до предметот ќе даде најмала и најјака сенка. По зависност од тоа колку ја пропуштаат светлината или ја блокираат светлината, материјалите можат да се поделат на прозирни, непрозирни и прозрачни. Прозирни материјали целосно ја пропуштаат светлината, па затоа тие и не образуваат сенка. На сликата се дадени примери на производи направени од прозирни материјали, значи пластични чаши и стаклени подметувачи во различни бои. Прозирните материјали се стакло, пластика и сите оние материјали што може да гледаме низ нив. Непрозирни материјали целосно ја блокираат светлината за разлика од прозирните. Затоа тие образуваат најтемна сенка. Да погледнеме некој пример на непрозирни материјали. Имаме столче, боички, книги изградени од дрво, текстил, хартија, картон, односно оние материјали кои не може низ кои не можеме ништо да видиме. Провидните материјали пак делумно ја блокираат светлината, поради тоа имаат светла сенка. Пример
За провиден материјал е хартија за печење, пластика и сите материјали низ кои можеме да видиме само силуети. Откако ги откривме својствата на сенките и како се добива сенката, да запомниме за домашна работа да наброиме по три предмети од прозирни, непрозирни и провидни материјали и да објасниме или да образложиме каква сенка ќе дадат тие материјали. Ви благодарам на вниманието.